Се разбира дека е реална зелената агенда, дури и да не е реална, мора да се оствари таа реална агенда, таа зелена агенда за земјава, за да можеме понатаму да обстанеме како население, бидејќи ние сме дел од тој глобален свет. Јас би рекол дека таа зелена агенда, ако зборуваме за владината зелена агенда, таа може дури и да се проширува и да добие нови компоненти. Меѓутоа, колку една агенда е реална, исто така зависи од околностите во кои се наоѓа една држава. Ние се наоѓаме во подрачје во кое зелената култура е на многу ниско ниво. За среќа имаме, можеме да кажеме дека постои политичка волја, меѓутоа остварувањето на политичката волја и остварувањето на агендите секогаш зависат и од тоа колку луѓето се вешти и колку навистина се спремни да ги спроведат плановите без да мислат на своите собствени банкарски сметки. Знаете на што мислам, се разбира. Исто така, зелената агенда може да има големи проблеми, не само македонската зелена агенда, туку било која зелена агенда во светот, заради жестоките воени судири кои пред се во Украина, а сега гледаме и со новата војна на Блискиот Исток, секоја зелена агенда, колку и да е богата државата, секојаш ќе трпи удар поради ваквите состојби во светот. Безбедноста секако дека е фактор кој не смее да се занемари, и глобалната, и регионалната, и државните безбедности се фактори кои влијаат на тоа дали една зелена агенда може да се оствари или не може, или во кој размер ќе се оствари. Но таа смисла, зелената агенда е реална и реалистична и таа треба да се оствари. Меѓутоа, не може да се оствари во целост, сигурно, и заради објективните причини, се разбира, и заради недоволните ресурси во самата земја, како човечки, така и финансиски. Спомна господја Колебанова за европските фондови, заради тоа нам ни треба што е можно побрзо интегрирање со Европската Унија, бидејќи таму не се штеди на зелената агенда. Тоа е, меѓу другото, зелената агенда е и фактор на стабилност и фактор на безбедност на една држава, а во случајот и на целата Европска Унија. Во пристапните фази кон Европска Унија, нам ќе ни се остварат, откако ќе, ако воопшто се надмине оваа политичка блокада во парламентот, ние секако ќе добиеме пристап до неверојатно големи средства од буџетот на Европска Унија и треба да бидеме паметни како држава, како институции, како бизнис, како што кажа и соговорничката, за да можеме да ги искористиме тие средства и да ја направиме таа наша зелена агенда реална, реалистична, остварлива и се разбира и да ја прошириме во повеќе детали. За да го постигнеме тоа, нам ни треба и нели политичка волја која е на некој начин надвор од зелените прашања, но секако дека е компатибилна и меѓусебно зависна таа сфера на прашања. И мораме да и како граѓанско општество и како медиуми и како граѓанки и граѓани воопшто мораме да извршиме позитивен притисок врз политичките ентитети во земјата да и ги отворат можностите на земјата во поглед на реализација на зелената агенда, бидејќи зелената агенда предпоставува се, практично. Зелената агенда предпоставува и благосостојба на луѓето, предпоставува подобар животен стандард, повеќе здравје и се разбира една долгорочна, одржлива перспектива на сите што живеат во една земја, која е дел од глобалното семејство на држави. Ние имаме фантастични ресурси, одлични експерти во IT технологијата и во IT секторот и некако не успеваме да ги прво да ги синхронизираме, потоа и да ги искористиме тие ресурси. За жал, истото се однесува и на низа други прашања и сектори, што се однесува до самото прашање директно
и конкретно за енергијата, да, енергијата е всушност во основата на сето. Значи, енергенсите што ние ги имаме, се основа и на економскиот тек и движење и на животот воопшто, и заради тоа енергенсите се апсолутно важни, ако не и најважни во сето, во целата приказна. Да, енергенсите не случајно станаа и оружје на војната на самиот почеток на руската војна агресија против Украина. Та често се користела и во минатото како оружје, исто како што имигрантите беа претворени во оружје, weaponized migrants, исто како што и житото беше претворено во оружје во оваа војна за која зборуваме. Затоа најбитно е да се мисли на енергијата, прво на енергетските ресурси, а потоа и на енергетските резерви, и апсолутно што е можно побрзо, што е можно подинамично, поагресивно градење на капацитети кои од кои може да се искористат обновливи извори на енергија, ветерот и сонцето пред се. Во нашиот случај, бидејќи сме и сончева и ветровита земја, а се разбира и сите останати облици на подобрување на енергетската слика на земјата треба да бидат високо, ако не и највисоко, на агендата на било која влада, на било која операција која се спроведува во поглед на економијата, на политиката, на безбедноста и на се друго на бизнис. Сметам дека политичката волја да постои, меѓутоа имплементацијата изостанува поради неколку фактори. Едниот фактор е, се разбира, глобалните текови и фактори за кои спомнав преска, да не ги повторувам. Меѓутоа, вие, кога ќе кажеме политичка волја, обично мислиме, политичка волја постои, обично мислиме на политичката волја на оние кои ја предводат во моментот државата. Меѓутоа, таа политичка волја не може да се препознае на секаде. Прво, не може да се види дека, освен политичка волја, која знае некојаш да биде и шминка, некои политички ентитети всушност ништо друго и немаат, освен тесно партиски и лични интереси да ќарат уште некое место директорско во некоја институција или нешто слично. Тоа е едната работа. Втората работа, вие имате отсутство, целосно отсутство на политичка волја и воопшто целосно отсутство на размислување во оваа насока од големи политички ентитети кои се во моментот во опозиција. Тие попрво би ја виделе земјата завиена во мрак и во студ, само да ги остара своите тесно партиски интереси, односно да дојдат до што е можно повеќе моќ или да ја освојат власта. Значи, тука имате еден фактор кој влијае на динамиката на спроведување на зелената агенда и на исполнување на премисите кои подразбираат политичка волја. Се разбира, не помалку важно е отсуството на знаење и на спремност и на професионализам во сите тие односи. Значи, вие ако имате политичка волја, тоа треба да го искомбинирате со конкретни мерки во кои нема да бидат пресудни партиски книшки, ниту пак ќе бидат пресудни други нешта, туку стручноста, спремноста, посветеноста на тие луѓе кои треба да ги спроведат тие проекти. Тука сме послаби од она што треба да бидеме. Не велам дека сме во катастрофална ситуација, инаку не би го имале овој напредок до сега што го имаме, меѓутоа мора да се работи на тоа. Секако дека е апсолутно важно и тоа дека во јавната свест, спремноста на граѓанското општество искрено и посветено да работи во таа смисла, а не за шминка или фолирански, и се разбира медиумите да помогнат во јакнење на јавната свест, бидејќи политичката волја во многу нешта зависи од тоа колкава е јавната поддршка на одредени политики кои зависат од политичката волја и плановите да се спроведат тие истите. Секој поаѓа од личните интереси и тоа не можете да му го замерите на никого.
Меѓутоа, ако вие јавната свести зајакнете и го едуцирате, тој еден што поаѓа од личните интереси, што пак ќе кажам воопшто не е за осуда, треба да знае дека и неговите лични интереси зависат од тоа колку ќе биде зелената агенда реализирана. Значи, ако вие работите во заедницата за општото добро, општото добро не е ништо абстрактно или непостоечко или неопипливо. Општото добро е всушност доброто на сите заедно поединечно. И колку подобро е општото добро, колку по зајакното или по повеќе се внимава на него, толку секој поединечно може да ужива во плодовите од таквиот развој. Тоа е многу важно. Што се однесува до партиските книшки и сето тоа, јас мислам дека полека се гледаат некои промени во однесувањето на ниво на кадровски политики, во позитивна смисла на зборот, но сметам дека за да тргнат работите на вистина добро, може, едноставно, морате да ја преполовите администрацијата, затоа што во администрацијата имате едно чудо луѓе кои се таму со партиска книшка и кои системот го оптоваруваат толку многу, што не знам каков генијалец да донесете вие начело на одредена институција или одредено одделение кое се занимава со конкретни задачи и проекти, едноставно не оди работата напред заради тоа што имате тотална блокада. Во комбинација со блокадите што ги имате во јавноста и во парламентот и во други сегменти во власта, да се разбира и на локално ниво, ова оддалеку изгледа како неефикасен систем и не оди напред. И сите го напаѓаат првиот, не гледајќи дека првиот е условен од вториот, третиот и некои други. Не сакам никого да амнестирам, се разбира дека има безброј слабости и таму, лоши одлуки постојат и таму, лоши кадровски политики или чекори постојат секаде, вклучително и на Запад. Гледаме што се случува, има скандали секој 2-3 дена за некоја таква лоша кадровска одлука и во супердемократските земји. Меѓутоа, мораме да знаеме дека некои работи се условени од однесувањето на сериозни, големи политички ентитети кои имаат многу сериозни врски и многу сериозни финансии за да можат да ги спроведуваат своите операции кои ги кочат овие процеси. Дали има изгледи за политички консензус и политичко обединување околу зелената агенда? Мојот одговор е многу краток и јасен и тоа е не. Ако ме прашате зошто, јас ќе ви кажам заради тоа што ние сме заглавени во едно тешко калниво мочуриште во кое многу сериозни големи политички ентитети ја кочат европската агенда. Затоа што вие ако сакате да ја имате таа зелена агенда да се оствари, таа може да се оствари само со помош на фондовите од Европска Унија. Ако ние влеземе, застанеме на тие шини, брзи се шините, особено во контекст на глобалните текови и безбедносни текови, брзо ќе имаме многу големи средства кои ќе ни помогнат да ја видиме таа зелена агенда остварена, па таман и со сите слабости што ги спомнавме во текот на овој разговор. Транспарентноста е апсолутно важна, ако не и најважна во доменот на доброто владење. Меѓутоа, јас би се навратил на прашањето кое кажа колешката, намерно се поставени широко, за можеме да влеземе и вие и јас, особено јас со моите 109 килограми. Но, што се однесува самото прашање, значи, дали и како се злоупотребуваат зелените партии, јас би го проширил малку тоа прашање, зелените партии, воопшто зелените иницијативи, зелените невладени организации и така натаму, зелената идеја, ако сакате, не е само во Северна Македонија трендот, тој тренд се забележува веќе подолго време и во Западна Европа, во земјите на Европска Унија, како и во
други демократски држави на Западот, каде што се бележи дека ултрадесничарски, неонацистички и други радикални или екстремистички поединци и групи го наоѓаат своето уточиште во зелените движења, иницијативи, па и во зелените партии, ако сакате, кои од таму зацкриени зад зелената агенда се наоѓаат слободни да продолжат со ширење на своите деструктивни и антидемократски идеи и идеологии. Јас би сакал да се навратам на една фантастична анализа на објавена на Цивил Медија од колегата Дехран Муратов, кој анализираше еден говор кој се однесуваше на протест, кој се слушна на протестот против така наречените рудници на смртта. Едноставно, некои таму ја злоупотребиле говорницата и воопшто иницијативата за да можат да промовираат нешто што е, речиси, идентично на паролите на германските нацисти во 30-те години од минатиот век. Односно, крв и почва во различни варианти, тоа е слоганот, во различни варианти се слушна на тој говор. Да не зборуваме за алузиите, па и директните пораки кои се однесуваа на други етнички заедници во земјава и кои предизвикаа бранна говорна омраза врз етничка основа, кои немаат врска со зелените прашања, ниту пок со прашањето на зелените, на рудниците на смртта или зелените барања на граѓанките и граѓаните. Тоа што треба да се направи, како да се надмина овие состојби? Оваа мала илустрација што ви ја дадов не е единствена, не е уникатна, па ајде сега се случил инцидентот. Тоа е, се бележи како тренд и не само во Северна Македонија, реков, туку и во други демократски држави, каде што зад зелените идеи се кријат ултранационалистички и ултрадесничарски идеи. Се под паролата ние сакаме нашата природа, ние сакаме нашата земја да биде чиста и знаете, тоа може да има двосмислено значење. Чиста Македонија може да значи и чиста еколошки, чиста Македонија со чист воздух, со чисти улици и со чисти извори на енергија, меѓутоа може да значи и етнички чиста. Што е, нели, и геноцидна порака, која влегува и во доменот на кривичниот закон, а не само во прекршочните регулативи. Тоа го гледаме и во Германија, го гледаме и во Велика Британија, во Франција, го гледаме во повеќе земји на Западот, меѓутоа, таму каде што се малку посилни медиумите, јавноста и свеста, и јавната свест, таквите обиди често завршуваат со силна осуда, широка јавна силна осуда, отфрлање на таквите идеи и се разбира збивање на таквите групи, групации, па и политички партии во аголот каде што седат и останатите ултранационалисти и кои за жал се во некаков подем, меѓутоа се уште се во малцинство во тие земји. Ние како мала земја која е фрагментирана по различни основи и по политички, и по етнички, и по културни основи, ние како сиромашна земја и исто така земја во која медиумите се во таква состојба, тажна во каква се наоѓаат, и со политичката култура таква каква што е, сме во опасност таквите идеи да пенетрираат, да се инфилтрираат во зелените движења, во зелените иницијативи, во зелените партии или разни проекти,
кои се со предзнакот зелено, а всушност работат на сосема друга агенда. Се во ова што кажав, истото се однесува и на широко отворената авенија за руско влијание, малигно влијание во земјава, токму преку зелените иницијативи. Пак ќе се навратам на прашањето, извинете што ве прекинав, значи што треба да се направи, како да се надмине овој пред, еве конкретно кај нас? Таквото инфилтрирање или злоупотребување на зелените агенти? Деноночна заложба на сите оние кои го виделе тоа и да работат и понатаму така како што работеле, тоа е едната работа и мислам дека е малку и демагошки да се каже тоа, ако не кажете и некоја конкретна мерка, се разбира. Мислам дека дека и на национално ниво владата, институциите мораат да работат малку повеќе и поажурно во заштита на јавниот интерес и во заштита на безбедноста на земјата, бидејќи тоа може да стане. Не е, меѓутоа може да стане безбедносен проблем, особено ако зборуваме за руските малигни влијанија, а се разбира дека и големите донатори, Европска Унија и други во тој дел мора да помогнат со средства, со ноу-хау и со политичка поддршка и охрабрување, тоа јадро прогресивно да биде што е можно посилно, повлијателно и конечно и да се пресмета со нели да се пресмета во јавноста со аргументи и со излегување на јавната сцена, не ме сваќате погрешно, да ги стави тие таквите групации во на местото каде што име местото и во други нормални демократски земји. Не велам да се испозатворат, нормално тоа би било би се случило во некоја друга земја од друг тип, меѓутоа да бидат јасно идентификувани, а јавноста да ги осуди и да ги отфрли таквите тенденции. Мојата листа е многу кратка, всушност има само една точка што треба да се направи, кои се приоритетите, а тоа е откочување на европскиот пат за земјава. Толку е. Заради тоа што после тоа ќе станат возможни сите останати сегменти кои се во зелената агенда, а кои во моментов немаат шанса или имаат слаби шанси да се реализираат. Значи, откочување на европскиот пат, легување на брзите шини и потоа паметно користење на сите бенефиции кои тоа го носи. И мислам дека е сосема остварливо се друго, па дури и семејствата кои не платјаат струја, може би ќе имаат и нешто повеќе пари и ќе имаат зајакната јавна свест да ги платјаат сметките и да биде тоа една малку похармонична ситуација. Сметам дека сепак политиката е пресудна, за жал, односно партиските политики се пресудни, за жал, во овој момент и кога тоа ќе се отклони, мислам дека приоритетите самите ќе се појават. Енергетиката секако дека е апсолутно важна, меѓутоа ние не можеме да се надеваме на тоа да станеме земја која ќе извезува електрична енергија, која е добиена од обновливи извори на енергија. Меѓутоа, секако дека можеме да станеме земја која може да извезува органска храна, органски земјоделски продукти или пак преработена органска храна. Можеме да, очигледно е дека можеме да бидеме земја која извезува вино, го видовме тоа неодамна. Сигурен сум дека земјава има одлични млечни производи, кои исто така може да бидат извезувани и да и придонесат на земјата. Видовме во предходниот проект кој го водеше Зелен Цивил, дека има компании кои размислуваат и на зелен начин и гледаат профит во тоа, што е исто така маестрално. Видовме компанијата, мислам, Шар и некои други, Везе Шари, и некои други компании кои размислуваат во еколошка насока и барем така изгледа од прилозите што ги видовме и кои можат да придонесат во економијата во земјата.
И мислам дека е, мислам дека тие приоритети ние не можеме сега да ги поставиме или да ги раскажеме заради тоа што имаме таква ситуација на политичката сцена.